Непотрошени пари од одредени ставки во буџетот на општина Кочани, што биле планирани за минатата година, се преостанати на сметките. Тоа го покажува годишниот извештај за финансиското работење што се разгледуваше на последната седница на Советот. Со оглед што средствата биле планирани и обезбедени, а не се искористени за намената, се префрлаат за трошење во оваа година. Ваквото менаџирање со парите на граѓаните, како што беше речено на седницата, не е добро, затоа што одредени потреби можеле да бидат задоволени поквалитетно. Конкретно ќе се задржам на делот за изградба и реконструкција на патишта. Лично јас како советник барав реконструкција на пат, меѓутоа ми рековте дека нема средства. Овде гледам дека има остаток. Исто така ќе се навратам на делот кога барав да се зголемат мострите за испитување на квалитетот на водата за пиење. Беше одбиен предлогот, меѓутоа и во оваа ставка гледам дека има остаток. Зошто да нема мостри повеќе, за да може да се испитува квалитетот на водата? Според годишниот финансиски извештај, на ставката за поправки и одржување на патишта, на крајот од минатата година непотрошени останале околу 3 милиони денари. На ставката пак за испитување на квалитетот на воздухот и водата преостанале околу 70.000 денари, што се префрлаат во тековната 2014 година. Непотрошени средства има и кај ставката за дезинфекција, дезинсекција и дератизација, каде се преостанати 800.000 денари. Непотрошени се и околу 350.000 денари од ставката за други здравствени услуги, а помали суми има и кај некои други ставки, што беше оценето како несоодветно планирање на трошоците. Тоа што ќе остане одредена ставка на средства, за мене не значи домаќинско работење. Тоа значи дека не проектираме она што е побарување и она што се реализира. А парите се сепак пари на граѓаните, ќе се сложиме. На седницата на Советот беше споменато дека одреден дисбаланс има и кај менаџирањето што го прави општината при искористувањето на минералните ресурси за кои таа е надлежна.